Živimo u zemlji što je relativno bogata sa površinski i podzemni vodi. Od vodata zavisi od našeg života i naših ekosistemi i naša ekonomija. Ta je ključna za proizvodstvo, za industrijata, za turizmot. Ne je pretjerano da se kaže da se kupni od razvoj na državata. U Golema Amerika zavisi od kvantitetot i kvalitetot na našite vodeni resursi. Međutim, dakle, dajki go poveke decenijski od neodgovoren odnos kon vodite, po se izgleda da ova neprocjenljivo bogatstvo go zemame zdravo za gotovo. Spored nekoj procenki, u Severna Makedonija se pročistuva samo okolo 3-4% od ukupnota količestva otpadne vodi, od rudarstvato i industrijata. Најголемиот дел од непрочистената вода се испушта директно во почвата, во реките, во акумулациите, езерата, јавната канализација. Подеднако сериозен проблем е вадењето песок, чакал, камен од речните и езерските брегови и корита, што во одсуство на јасни критериуми и контролни механизми прераснува во де-факто легализирано уништување на речните корита. Постојат неколку причини за ваквото неоддржливо според мене управување со водите. Прво, ниското ниво на јавна свест и лична совест. Се уште доминира сваќањето дека водата е ресурс што може неограничено да се троши. Ваквиот недомакински однос е особено загрижувачки ако имаме предвид дека 11% од вкупниот број на индивидуални домакинства кај нас се уште немаат пристап до вода за пиење. Колку е пониско нивото на јавната свест, толку е поважна улогата на инспекцијскиот надзор. Но за жал инспекцијскиот надзор е, знаеме сите, повеќе или помалку слаба алка во нашиот систем, затоа што е нередовен и затоа што е реактивен. Тоа се должи дел на законски недоречености, дел на буџетски ограничувања. Речи си половина од подзаконските акти, необходни за имплементација на законот за води, се уште не се донесени. Немаме ниту доволен број на пречистителни и мерни станици. Поради овие наталожени системски недостатоци, надлежните институции со години наназад немаат реален увид во квалитетот и квантитетот на водите во Северна Македонија. Не се знае точно со колку површинска и подземна вода располагаме, не се знае колку вода се црпи и испушта за наводнување и одвод, а без јасни податоци тешко е да се носат долгорочни одржливи политики регулатива воопшто. Во оваква нејасна состојба, носењето одговорност е исклучок што го потврдува правилото дека прекршителите најчесто не се казнети. Во таков случај цената ја плаќаат природата и ние, граѓаните. За да се разбистри ситуацијата со заштитата на нашите води, на надлежните институции им се необходни прецизни, но и ажурирани податоци. Потребна е хармонизација со европското законодавство, но тоа знаеме дека е полесниот дел. Затоа што е поважна имплементацијата, што подразбира и редовен и превентивен инспекцијски надзор, кој навремено ќе го санкционира секој обид за профитирање на сметка на животната средина и граѓаните.